Почитувани велешани, добра вечер. Како советници од локалната власт, честни е да го најавиме градежниот бум кој ни следува во иднина. Градежната експанзија започнува токму сега, токму денес, со 4 развојни програми за следните неколку години, донесени на денешната 42 седница на Советот на Општина Велес. Високо реализираната приходна страна на буџетот на Општина Велес во изминатиот период создаде стимулативна средина за градоначалникот и Советот на Општина Велес да планираат развојни програми кои во целост ќе сменат сликата на градот и воедно ќе влијаат на квалитетот на живеењето на велешани. Што туку финишира развојната програма која најавуваше реконструкција на дел од улиците кои гравитираат околу новоизградениот градски пазар. Поточно, реконструкција на улица Петре Прличков во должина од 221,26 метри. Реконструкција на улица Крестенско восстание во должина од 104,42 метри. Реконструкција на улица Нада Бутникошарова во должина од 161,56 метри и реконструкција на Пешачка улица во должина од 177,62 метри. Со донесувањето на план на програма за развој на денешната седница, на повидок се вкупно 665 метри асфалтиран пат во најфреквентниот дел од градот кој години наназад беше тесно грло со оштетени улици. Новата улична инфраструктура околу градскиот пазар ќе ги реши долгогодишните проблеми и сообраќајниот хаос и при тоа ќе се создадат услови за непречен пристап на граѓаните, трговците и дистрибутерите до пазарот. Втората развојна програма предвидува од средината на 2024 година да започне проектот за целосно осветлување на Велес со замена на сите постоечки 4543 натриумови сјалици со LED паметни светилки. Со овој проект ќе се постигне квалитетно осветлување на велешките улици, а воедно за 3 пати ќе се намали потрошената електрична енергија. Велес ќе добие нов лик на убав, модерен и светол град, онаков како што заслужуваат велешани, а воедно и ќе се решат долгогодишните проблеми со уличното осветлување. Третата развојна офанзива опфаќа реконструкција на 4 улици со вкупна должина од 2476 метри. И тоа, дел од Раштански пат од спој со улица Андон Шурков до ветеринарната станица, дел од улица Димитар Влахов до кружната раскрсница пред стоковната куќа, улица Борис Трајковски од спојот со Асном до спој со улица Благој Ѓорев, дел од улица Алекс Одемниевски Бауман, почнувајќи од пошта, до спој со улица Наум Наумовски Борче со решавање на раскрсницата. Реализацијата на ова обемна програма се очекува да финишира во втората половина од 2024 година. Со реконструираните улици ќе се создадат услови за нормално функционирање на локалната патна мрежа, која што во голема мера е оштетена од секојдневното користење, како и приклучување на новоизградените објекти на комуналната инфраструктура. Со реконструкцијата ќе се добие нов лик на најоштетените делови од сообраќајниците. Почитувани граѓани, многу пати за Велес слушавме дека е град кој река има, но кеј нема. За поздрав е последната развојна програма со која ќе се продолжи изградбата на започнатиот кеј со нови 258 метри од Мало Мовче до Стар мост, со кој што речното корито ќе добие достоинствен кеј за прошетки, спортски активности и други интересни содржини, кеј на кој ќе се родат нови велешки приказни. Велес се сака со работа, Велес се сака со срце и душа. Како советници работиме за Велес како што заслужувате вие, почитувани велешани. Ви благодарам.